Да се биде дел од најпрестижните Формула 1 надпреварување во светот и да се почувствува адреналинот на асфалтот, за многумина е само сон во Македонија. Единствено остварлив преку телевизиските преноси на малите екрани. Но за овој сон да стане реалност, се трудат студентите од FEIT и Машинскиот универзитет во Скопје, чија формула и болид многу наскоро би можел да го почувствува адреналинот на асфалтот на светските сцени. Еве и како. Да се биде дел од надпреварувањата на Формула 1, да се зема учество, но и да се биде публика е неверојатно нешто што носи огромна доза на адреналин. Да се почувствува врукиот асфалт и мирисот на гуми, веројатно е сон за многумина наши граѓани кои се верни фанови на овој спорт. Овој мотоспорт и својата историја инспирира многу креатори, многу возачи, но и многу инженери. Двајца млади денеска се во студиото на Infotek, кои ќе ја раскажат својата приказна за како нивниот сон да имаат свој болид кој еден ден можеби ќе се надпреварува на најпрестижните стази на Формула 1 во светот, ќе стане реалност. Во студио 70 во центарот на Скопје, во Infotek, денеска ни гостуваат Димитар од Машинскиот универзитет и Мартин од Електротехничкиот факултет при УКИМ, овата факултети. Добродовте во емисијата, ви благодарам што прифативте нашата покана. Хвала на поканата. Хвала на поканата. Што сме тука. Така. Ќе почнеме прво од левата страна кон десно. Димитар, сакам да те прашам, ти си, како што веќе зборувавме во неформалниот дел, во четврта година на твојот факултет и може ли да ни кажеш еве на почеток како се одлучи за оваа струка? Што те привлече да се одлучиш да се запишеш на еден факултет кој е можеби не баш прв избор кај нашите студенти, особено што некако овие социјално-обштествени науки повеќе број на средношколци кои завршуваат, повлекуваат кај себе? Да, ја пред кратко го завршив машинскиот факултет. Зошто машински? Мене од дете ми интересираат тие работи. Немам нешто од дома, па да сум морал. Едноставно, како дете сум сакал возила, сум сакал коли. Дори има и едно видео, кај што на 8 години викам дека ќе учам машински факултет. Така што не знам, стварно не знам точно од каде е дојдено тоа. Едноставно, од дете гледав трки, гледав коли. Се заинтересирав и немаше некој двоумење кај мене генерално, него кога дојде време отидов на машински ги поднесов документите и тоа беше тоа. Се покаже како добра одлука понатаму. Од мојата десна страна е Мартин од факултетот кој можеби најчесто го мешаат со финки. Можеби ради близината, можеби ради сличната кратенка и сличното име, па е Мартин што те повлече од финки малку подолу на кај FEIT. Тешко е конкретно да се каже, би рекол највеќе хардворот, бидејќи од секогаш ме интересираше како е изградена таа структура и плюс да има програмирање и гледав на повеќе факултети каде би имало да се вклопат тие две работи заедно и конечно одлука беше на FEIT да одам на компјутерско хардверско инженерство и електроника и баш таму го најдов тоа што го сакам. Дали сте двајцата фанови на Формула 1, веројатно фактот што сте одлучиле да креирате еден таков болид, еден таков уникатен изум, ве прави можеби чести пред малите екрани. Е, може од Димитар да почне. Секој викенд, времето кога има трка и Формула 1 и MotoGP, резервирано е дека нема ништо друго за правење. Се гледа трка, телефонот се остава и одмор малку. Така, ти Мартин? Да, исто. Ги памтам времињата малку кога бе, барем со татко ми заедно кога гледа Формула 1. Майкл Шумахер беше тогаш шампионот и тој беше, тоа беше идеологијата да се гледа Ферари како се напреварува со Мекларен. Од тогаш ми некако ми остана во глава тоа и еве сега се уште гледам фан сум на Формула 1, следам техничките регулации како се имаат сменето низ годините. И... Па веројатно ние сме едни од можеби последните генерации што го поминува викендот пред телевизор со утринските и попладневни преноси на тогашните Формула 1 надпреварувања, кои не беа можеби во толку лесна достапност тогаш. Јас се сеќавам како дете на македонската телевизија се следеа овие настани.
А ме интересира колку еве таа ваша љубов према овој мотоспорт влијаеше и придонесе да ве насочи на тој пат да пробате да создадете нешто вако уникатно, зашто по-детално ќе зборуваме подолу во разговоров, чисто како вовете Мартин, па ќе ни каже и Димитар. Па кој ти беше инспирација кога те понудија првпат да бидеш дел од тимот што ќе создаде македонски болид, на кого прв ти текна? Ја не би рекол дека е возач, повеќе би ми текнал на инженерите што работат таму, како Едриан Ньюи или Джеймс Алисон. И тргнувајќи од таа точка, ми стигна само еден ден некој мејл за правење на Формула студент тим. Го дочекав со многу скептицизам, викам, чекај, ова не е реално дека во Македонија ќе се случува и ајде да појдам да видам, чисто онака. И ја пратив на мејлот, отидов на состанок и видов дека работата е поприлично сериозна. И од тогаш кажавме, добро, ова мора да се доживе, ова мора да се направи во реалност. Дали Димитар беше еден од тие што ги пракеше мејловите? Конкретно мејла за Мартин не, ама да, имам јас истите мејлови, јас ги имам испракено. Мене не знам дали ми е инспирацијата од Формула 1 или од каде конкретно, ама сум сакал да правам некаква кола. И уште прва година кога се запишав на факултет, гледав за Формула студент, ама за жал бевме во корона тогаш и од дома си работевме. Па кога дое првата шанса, се собравме неколку колеги, излезе некоја идеја, беше сериозно, несериозно, дур не стана вистински сериозна работа и да почнеме сварно да работиме. Ама да, дефинитивно F1 има голем, голем импакт. Тоа инженери, шофери, сето тоа ми е мене фасцинантно и баш го сакам, го следам. Така, и колку е сериозна работата, говори фактот за кој подетално ќе зборуваме и понатаму за вашето учество во светски надпреварување, земање дел, па и униформиве што ги имате денеска, имате свој логотип, имате своја униформа што ве представува и што ве обединува. И ева, тука ќе се надоврзам на предходното прашање, како се роди таа идеја да прво да се соберете, а после и да создадете нешто од ваков тип, прв македонски болид. Значи, веројатно, кој ќе не слушнат гледачи, помалку може би им делува и нереално, бидејќи не е нешто што нашето подневје е навикнато да го гледа како креативен изум, како нешто што е типично за Кајнс. Да, идејата дојде баш, како што кажав пред кратко, јас го сакав тоа негде прва, втора година, имаше колеги со кои што разговарав за тоа и нив им се допадна идејата, разгледавме што се случува, како се случува. Почнавме да ги читаме регулациите и си рековме дека може да пробаме да го направиме тоа. На крајот денот добивме и некои коментари од типот до каде да стигнете, тоа ќе биде успех за вас. А од друга страна добивме коментари дека тоа е невозможно да се направи и двете страни не мотивираа. Тука за кратко време ни се приклучи Мартин и оформивме баш официален тим и од тука натака веќе си тргна официјално работата, си беше се. Ќе опрашаме Мартин, кога пристигна во просториите каде што се собиравте како Формула Engineering студент, колку мина други како тебе радознали скептици, да речам, беа таму? Колку луѓе број вашиот тим денеска и колку луѓе учествува во создавањето на македонскиот болид? Па би рекол, прв пат кога седнавме, кога се видовме сите луѓе, имаше околу 20-30 на луѓе. Со тек на времето се види дека проектот е многу сложен и бараше многу време, па имаше доста колеги што се откажаа од проектот, продолжија да се студираат со факултетот и да ги бркаат нивните обрски. Многу мал процент од почетокот што се собравме, останавме. И би рекол некои десетина, па дури и пет души од првиот состанок. Сега колку? Да, сега моментално 20 луѓе имаме во тимот. Очекуваме сега да се зголеми тимот, ќе имаме повик за зголемување наскоро. Постепено се зголемуваше тимот со тоа што правевме, да кажеме, онбординг, гледавме членовите колку се заинтересирани, какво знаење има, дали имаат прво таа мотивација да работат на ваков проект. Тоа е најбитното нешто ако сакате да работите на било каков проект.
И тоа беше како првата, првиот чекор, првиот тест. Бидејќи имавме членови кои беа екстремно мотивирани, но кога фатија да работа, да кажеме, еден месец или два месеци, едноставно видеа дека проектот е обемен и тежок и се откажува. Треба љубов да се има кон овој моторспорт, бидејќи стварно иновациите што ќе се видат во ова поле се, не знам, во друго поле не може да се види. Чи све е склопено на едно место, сите технолошки иновации, а што би рекол да се направи нешто што е издржливо, компетентно и едноставно е феноменално. Така. Колку време ви требаше од скицирање до некој функционален прототип? Може да дадеш во овет Мартин типа, ќе продолжи и Димитар со потехничките спецификации. Ја би рекол прво дека беше да се стави основата, бизнес планот, идејата каде одиме во кој правец. Тоа беше првиот чекор, да видиме каде да се насочиме. И тука се проноѓавме малце подолго време, отприлика 6-7 месеци, од кога ги ставивме основите, почнавме да дизајнираме, да читаме од новите регулации што дојдоа за 2024 година, да се насочуваме кон нив, да правиме некои симулации, бидејќи во тој момент немавме големи финансиски средства за прототипови, некои прототипови што можевме да ги направивме, некои понатаму ги правевме, би рекол 7-8 месеци дека правевме дизајни симулации од јуни, јули па се до јануари. Потоа од јануари почна откако добивме финансиски средства за овој проект, откако ги убедивме фирмите спонзори да ни дадат финанси да правиме изведбата на тој болид. Така. Колку целото ова искуство изискуваше на техничка подготвеност на самата машина, во смисла на кои беа некои минимални стандарди што таа требаше да ги исполнува, за да може да биде ем функционален прототип, ем нешто што подоцна може да се развива во целосно функционална машина? Па, да, најпрво, за да одиме таму, мора да ги исполниме тие, нели, регулативи што се технички регулативи практично за возилото. Тоа е еден документ од 200 страни отприлика. Генерално се фокусира на сигурноста на возилото и на шоферот. А за перформансот и за такви работи има некои посебни правила кои што ти прават сопки за да не текне нешто иновативно, нешто различно. Прво почнавме ние со идеја, како што кажа Мартин, но 5-6 месеца поставувавме некои таргети, спремавме некои планови за да направиме некој подолгорочен план. И таргет за возилото ни беше да ги исполни сите тие, што викате, регулативи. Сето тоа да го исполниме, да биде моторот, шасијата, суспензијата, сето тоа да влегува во регулативата, да биде добра база. Тоа се се тестираше во софтвери, се симулираше, зашто немавме, нели, средства, немавме опрема да го тестираме. И се надевавме тогаш дека тие симулации и сето тоа е точно, дека во пракса ќе работи така. Е сега кога стигнавме таму, некаде јануар 2024, почнавме со нарачка на делови и се надевавме дека тоа што сме го симулирале, што сме го смислиле, ќе биде така. На крајот имаше не премногу, ама имаше преправки. Со оглед на тоа дека студенти без искуство го работат, бевме задоволни дека немаме многу работи што треба да ги смениме. И на крај возилото стана во возна, во функционална состојба. До тој момент, кој беа најголеми, освен финансиски, како што спомна Мартин, предизвици од техничка природа? Бидејќи сепак е нешто што го правите прв пат тука, може би има некој искуство од интернет, ама сепак не сте имале можност тука локално да видите некоја изведба, па за да може да украдете некоја идеја. Да, визуелизацијата, визуелизацијата, да се знае колкав треба да биде делот, дека тоа што го цртаме, зашто ние кога цртаме од цртеж, се е размерно, се изгледа како да е исто. И тоа не може да го замислиме колкаво е навистина во реалноста. Например, требаше да произведуваме едни делови и рековме, ајде прво да направиме прототип, да видиме какви се деловите, кога ги испринтавме делчињата,
испадна дека делот што треба да го држи тркалото е дебел 2 мм. И кога го видовме тоа со очи, многу е друга сликата него кога ќе го видиме на симулација. Така што мислам дека тоа искуство, неспременост за користење на тие софтвери да се адаптираме како да ги користиме, за бидејќи ние на факултет учиме да ги користиме софтверите, но повеќе теоретски веројатно. Да, а друго е кога треба во некое специфично, па уште по специфична ситуација, пример во автомобили, па во трки, бидејќи нели оди све потешко и потешко, така што мислам дека од технички аспект тоа беше да се толкуваат правилно регулациите и да се прави нешто без никакво искуство. Требаше да стекнем искуство колку држи М10 штраф, не знам, дали реално е добро или не, нема кого да прашаш, да, интернетот е окей, ама сепак друго е кога имаш некакво искуство фатено со рака. Веројатно предизвиците со кои сте се соочили, како што ги спомнуваш сега, скиците и реалната практика и примена, биле нешто што е дел од едно посложено техничко решение. Па на крајот, еве, можеш ли да ни кажеш како изгледа тој, како изгледаше тој продукт, тој производ во техничка смисла, во смисла на мочност, на мотор, кои карактеристики ги целевте да ги достигнете во однос на носивост, во однос на забрзувањето и некои технички моменти. Па потоа ќе ни каже за тестирањето и електронскиот дел и електрониката Мартин. Па да, ние така почнавме, практично по тие чекори почнавме и направивме табели врз основа на кои таргетиравме маса. Масата ни беше таргет да биде 240 кг без шофер. Можам да кажам дека сме тука негде, не сме многу плюс. Центарот на гравитација исто така ни имавме таргети, основни таргети кои што се битни за динамиката на возилото. Центарот на гравитација го имавме да ни биде на практично малце повеќе од една педа од земја, и тоа ни е блиску колку што сме таргетирале. Има вредности кои што се пропишани во правилата за забавување одредено, за забрзување, не ги знам на памет, но ги имавме запишано, конкретно околу мокиноста, пошто тоа често ги интересира гледачите. За жал ја немаме измерено мощноста, бидејќи кај нас нема соодветен уред на кој што ние можевме да најдеме за да ја тестираме мощноста на возилото, но можам од други тимови да кажам што го користат истиот мотор како нас, дека мощноста се движи некаде од 70 до 90 коински сили. Тоа е така бидејќи ние користиме мотор од мотоцикл, но во самите правила имаме регулации за колку воздух сме истиот да прима, колку гориво смееме да користиме и такви работи. Поради тоа, мокиноста е намалена, но, примерете, електричните возила смеат да користат до 80 кВ во секој момент. Така што тоа би било нешто максимално кое што секое возило може да го користи, а инаку во однос на дали сме ги постигнале тие таргети, генерално сме задоволни до каде сме и што сме. Максимална брзина, можам да кажам како некој интересен факт, дека не е нешто огромна. 157 км е пресметана, но тоа е бидејќи таму имаме повеќе забрзување, повеќе агилност ни е потребна, не ни треба толку... Не ни треба огромна брзина. Повеќе е битен моментот и... структурата на самиот болид, веројатно. Да, а и основно преносниот однос. Колку тркалата ќе добиваат момент, потребно е да бе тој момент поголем. Ако се промени со односот, може само брзината да стане поголема, моментот помал, но ќе имаме помало забрзување. Така што на тоа се таргетиравме, кога кажуваше Мартин, за планирањето 5-6-7 месеца, тоа беше тие таргети да се испишат. Така. И веројатно за сето тоа механички да се поврзи и да функционира складно, иде делот на електрониката за која бевте задолжени ти и твојот тим. И како изгледаше предизвикот, целото ова машинско решение што го создадоа машинците да го ставите во погон, да речем. Најпрво да кажам, морам да спомнам, го најголем предизвик беше да се соработува со машинците, бидејќи и они да соработуваа со нас. Бидејќи мора да се разбере менталитетот на едниот тим и на другиот тим.
не може, значи само со еден менталитет да се оди. Мора да се соработува, да се научи нешто од машинство, се научи нешто од електроника, за може да се направи цел производ. Првенствено, би рекол, нашиот тим, кога ги читавме ние регулациите, најголем дел од регулациите беа за безбедност на болидот. Во случај на незгода да се исклучат сите системи кои го предвижуваат болидот, да обезбеди безбедност, да не се запали. Не е тоа да кажеме, окей, едноставно ќе го направиш, ќе става мрдвино, плочка или некој микроконтролер, бидејќи во регулациите стрикно бараат аналогни системи и тоа мора да се дизајнирани од наша страна и да се произведени исто така од наша страна. Со тоа што имавме голем предизвик да најдеме тука во Македонија каде да произведеме таква електрична плочка. Тоа беше еден од поголемите предизвици, исто голем предизвик беше и пишување на параметрите на контролната единица за контрола на моторот. Тука бараше повеќе да се тестира, некако да се најде тој што би го рекол sweet spot, за да работи моторот во некој оптимален обсек, бидејќи имаше ситуации каде што ќе го подесиме, аха, ќе видиме од интернет вака тој го подесил. Ние ќе го подесиме, но не ни функционираше, едноставно ќе ни исклучеше моторот. И тоа беше итеративен процес каде што заедно со колеги од машински електро тестиравме, гледавме, бидејќи знае понекогаш да кажеме само еден сигнал да те зезне и да не знаеш што е. Значи се работеше со сигнали, се работеше со делови од механика да се види што конкретно го запира моторот. Генерално, тоа би рекол дека се работеше од електрониката, некој си уреди за аквизиција на податоци, каде што имаме телеметрија на... Тоа се некои мерни читања за после, за после возењето, за после тие трки, кои после ги користите веројатно за анализа на целокупната... целокупниот настап, целокупната акција на болидот, да речем. Па да, не е само за после трки, тоа е, да кажем, и статична која ќе е колата да тестираме, да видиме што се случува во неа, да добиеме некој увид на работите каде треба да ги подобриме или каде да бараме решение на некој проблем, бидејќи вака, ако не се оди со аквизиција на податоци, едноставно слепо гледаме да ги најдеме проблемите и да ги поправиме. Затоа мора такви системи да има. И исто така многу внимание се дади на ожичување на болидот, каде што беше голем предизвик. Од тоа што ние сме научени да цртаме на па да кажеме лист хартија електрична шема која гледаме во две димензии. Но кога ќе се повлечат каблите низ болидот, таа шема некако отпаѓа бидејќи тука имаш тридимензионални фигури кои се монтираат на болидот, димензијата на кабелот, па гледаш, аха, значи не било според шемата толку треба подолго да е или пократко да е. Едноставно се тестираше тука многу за да видиме каде би биле сите тие кабли поставени, да имаме оптимално кратење на тежината на тие кабли, бидејќи, да кажем, и 10 см бакар се пак додава тежина. Да, и веројатно многу trial and error бил вклучен тука у целиот тој процес. Следното моје прашање може по ваш избор кој да го одговори, кој бил подиректно на терен вклучен, каде се тестираше машина? Ние немаме дедицирана стаза за трки во Македонија. Па, заедно тестиравме генерално, се е тестирано кај нас на факултет, на паркингот на Машински и внатре во самиот факултет, кај што не се возело возилото, ама се тестирал моторот, бидејќи генерално најтешката работа е да се подесат тие параметри. И оно што го кажа Мартин за аквизиција на податоци, сите тие симулации што ги спомнав преска, мора ние да ги докажеме дека се такви. Не мора тоа да е некакво возење со огромни брзини и со било што. Едноставно да докажеме дека тоа што сме го симулирале е вистински во пракса така. Да. И дека, ете, негде немаме грешка во симулација, бидејќи, кажа Мартин, слепо е ако не се тестира, ако ние го испроектираме возилото. Не е според наши симулации. Кога ќе тргнеме да проектираме ново возило, оно повторно ќе биде на слепо и не знаеме дали ќе биде подобро, полошо. А за тестирање
конкретно бидејќи сега планираме посериозно за следната година да се тестира со возење, со доволно кругови, со сето тоа, бидејќи за жал немавме доволно време. Знаеме дека во Волково има стаза, имаме соработка со луѓето од таму и исто така може да го однесеме во Србија, во Грција, било каде и со колегите од таму да соработуваме со тимовите од таму, за и они да ни помогнат при тестирањето. Веројатно, сето ова скапочини да се изработи, да се организира целокупното до фаза на тестирање надвор, па и во рамки на факултетот, не е важно. Како ги обезбедивте финансирањата? Нешто спомнавме на почетокот. Кој себе поддржаве може Мартин да ни каже? Ако е поупатен, па ќе му суфлираш и ти себе го. Тешка тема е тоа. Најтешка. Да. Ама имаме време. А може да опфатиме чисто, па да ги мотивираме овие другиве што им била исто така тешка за размислување да помогнат за следниот проект. Да. Првото барање за поддршка беше од факултетите. Значи, тргнавме од таму каде што сме почнале, добивме на почетокот некоја скромна поддршка, која понатаму секако се зголеми. Од таму почнавме некои спонзори да бараме. Бевме дочекани со скептицизам, пошто да дојдеш, е, ние сакаме кола да правиме. Сега те слушаат од другата страна и не се сигурни дали сакаш да ги измамиш или што е работата. И тука беше најголемиот проблем да ги убедиме. Да ги убедиме дека ние сме сериозни, дека сакаме такво нешто да направиме во Македонија, дека можеме да направиме во Македонија. И најтешко беше да ги убедиме некои спонзори, што не успеавме се уште, некои ги убедивме, ни помогнаа на почетокот. Најголем успех имавме од кога се квалификувавме на надпреварот во Хрватска, од кога се објави официалните резултати дека е, ние одиме во Хрватска. И тоа можам да кажам дека бевме запрепастени, пошто очекувавме како за прва година некој тим да сме, ете, на последно место, да кажеме, песимистички, ама реално, ние бевме негде во средината, 20-то место, 43 или 48 тима не се. Ке позбориме за тоа вториот дел на емисијата, ке позборуваме секако, малку и по-детално сакам, бидејќи е стварно еден убав настан на кој сте земали учество, ама целиот тој настан, па и вашава работа е дел од Formula Engineering Student како организација. Малку може ли за тоа пред паузата да кажеме што е, како функционира кај нас, колку е развиено? Формула студент конкретно е инженерски натпревар баш. И практично се базира на инженерството кое што студенти треба да го практично треба да научат како да проектираат, да изработат и да се тркаат со болид, а во меѓувреме да ги соберат финансиите, што збореше пред кратко Мартин, да го менаџираат тој тим и све буквално да направат мини F1 тим кој што ќе работи и ќе оди таму. Датира некаде од, не знам, 80-тите, тоа во Америка кога започнало, по кратко време е префрлено во Европа и сега моментално го има стварно во голем број, над 50 земји низ светот каде што може да се учествува. Ние учествувавме на Алпе Адрија, но има многу други места каде што исто така се квалификувавме конкретно и во Романија. И таму целта е да се сближиме со други студенти, да се сближиме со инженери, доаѓаат суди и за се она што сме го проектирале, што сме го смислиле, бараат одговори, зашто тие гуми, а не тие, зашто тоа, а не тоа. Буквално за се ни бара одговори. И практично, мене, ако некој ме праша, тоа е најдоброто место каде што може некој студент, еве, од аспекта еден на инженерството, да научи. Бидејќи, навистина има луѓе, навистина има посветеност од страна на организаторите, да ни го доближат тој свет на нас, што е практично и целта на проектот, да ние фатиме нешто практично, да ние научиме како е да се работи во тим, како е да се произведе нешто, дека има грешка во производство, не е секако на цртеш и така, на така и така, на така.
за сите тие аспекти на приказната, за надпреварите на кои сте учествували и кои планирате да учествувате, подетално ќе позборуваме во вториот дел на емисијата. Моментално сме во студио 70 клуб во центарот на Скопје. Не чека едно освежување малку, па ќе продолжим со разговорот. Малку освежување во текот на емисијава за поедноживели зидните успеси на Формула Engineering Student. Нека е зубаво. Ова ладно точено пиво на крајов на летово ќе ни дое супер во студио 70 клуб. Веројатно може и со вашите колеги тука некој ден после стресно тестирање да бидете дел од оваа атмосфера. Заправме кај учеството и да речам етаблирањето на вашиот болид во светски настани. Пред безмалку месец дена се вративте од Хрватска на едно надпреварување организирано од страна на FES Racing, Formula Engineering Student Racing, каде што за прв пат имавте можност да го пробате вашиот изум, ако не сум грешка, и да се запознаете од поблиску со искуствата на слични организации како вашата. Како помина тоа во кај нашите не толку блиски соседи Хрватска? Искрено, нашиот тим е презадоволен од надпреварувањето. Ние одидовме таму без никакви очекувања. Одидовме таму како прва година, бидејќи никојот тимот не учествувал на ниту едно формула студент надпреварување. И одидовме со празните тратки, да испишеме се што ни фали, се што може да е подобро, што да си носиме до година, колку пиво да носиме, колку храна да носиме. Буквално се, не знаевме што не очекува, не чекаше еден празен пит. Кај нас питот имаше еден сет алати, а во другите тимови имаше редови алати, производствена опрема и се и се што. Но буквално и затоа отидовме, за да се спремиме, да запишеме што може да е подобро, што да земеме следна година, каде да се подобриме, да собереме контакти, што стварно можам да кажам дека ги собравме, и да видиме предлози од судиите, кои што за среќа беа сите добри, немаше некои големи драстични потреби од промена на возилото и такви некои работи, така што сварно, јас од моја страна и конкретно овака со целиот тим што сум разговарал, сите се презадоволни од надпреварот таму. 100 различни универзитети земаа учество од прилика и нашите два, FEIT и Машински. Како беше дружбата, како беше атмосферата таму? Размена на искуства веројатно со колегите од други држави. Кои ти се чинеа најнапредни во овој сегмент, во овој, да речам, дел? А од кој држави, а кој може и од нас нешто да научат? Кога отидовме таму, очекувавме дека ќе видиме со развојот последни, но не бевме нешто многу подалеко од другите тимови. Со оглед дека ние прва година, дека достигнавме голем успех во очите на организаторите, бидејќи тимовите одат по 3-4 години само со концепт класа. Концепт класа е да направи дизайн и тој дизайн да им го оценуваат. Ние прва година отидовме со кола. Значи, многу луѓе го поценуваат тоа, добра, со кола сте отишле, не е толку лесно да се направи нешто што треба да ги задоволи тие регулации. И не е толку лесно да кажам кола да се направи менаџирање на цел тим. Можам само да кажам, треба да се отиде, да се доживе и да со зборови не може да се опише, бидејќи има многу тимови, како што спомна преска Димитар, се учи од нив, се прават контакти, гледаш некои тимови што имаат стварно понапредно направено, се трудиш и ти некако ти дава мотивација и ти тоа да го направиш и некако и да ги надминеш. И може да кажеме, не има се тоа да се оствари за година, две, но понатаму има теоретска основа да направиме такво нешто и да бидеме конкурентни со, да кажеме, поголемите тимови од Европа. Се разбира, најголем акцент треба да се даде на безбедноста и издржливоста на тоа возило. Тоа и организаторите ни го кажува. Ние, ако, еве да кажеме, издржи болидот, завршуваме во топ 10. И да, навистина така се случи. Од 50 на тимови само 25 помина. Другите имаат откажувано
моторите или... Веројатно многу поголема е тремата и нервозата таму, на терен, на тркачката патека, отколку тука во студиото. Ќе го прашам Димитар сега, како изгледаше подготовката на вашиот болид пред официјалниот дел, официјалниот настап во Хрватска? Какви све проблеми произлегува на терен, кој трик го научивте, плюс во текот на подготвувањето и како изгледаше целиот тој момент на антиципирање, како да кажам, пред настапот? Па, ние искрено немавме нешто, хајде да речам, луфта меѓу настапот и подготовката. Кај нас буквално ден да пред да одиме работевме на возилото, следниот ден тргнавме со возилото таму. Не сме единствени, значи на стаза се работи, има алат, има се. Ама конкретно да се спремиме, да ги спремиме документите, дали е се како што треба, дали ќе помине цари на возилото, дали сме спремни за статичките надпреварувања, за испрашувањата, во колку тимови треба да се поделиме за судиите и сите тие работи прават стрес кај тимот и колку поблиску доаѓавме до крајот, толку повеќе имаше притисок, толку повеќе имаше стрес во самиот тим. Тоа се појавува буквално кај сите тимови. Мартин, како што кажа, само неколку тимови успеваат да завршат со цела трка. Има тимови што плачат буквално кога ќе заврши трката. Прерадосни се дека успеале да го направат тоа, да завршат. Има колеги кои што работат до наутро. Значи, еден тим, не еден, туку најдобриот тим во светот, дента пред главната трка им се оштети возилото, работеа цела ноќ, го поправија возилото и следниот ден се тркаа со истото и буквално со бајлето кога отидовме кај нив у пит спија на земја, спија кај ќе најдат само да се одморат. Така што во формула студент конкретно не би рекол дека има некоја голема разлика меѓу подготовка и надпреварување, зашто сите тимови носат алат, сите тимови носат опрема, таму се помага, се позајмува опрема, се работи заедно. Така што... Дури 200 точки морав да прочитам, за да не го сгрешам бројот, кои беа вака по карактеристичните точки на проверка што кажа, ете, овој македонски болид од студенти заслужува да врти, да речам, надпреварувачки круг. Така, 200 точки, од кои секоја година може да се смени дали е некое мало правило или може огромна промена да има. Тоа е зависност од година во година. Кај нас највеќе акцент се удри на шасијата, бидејќи тоа е првото нешто што го изработуваш. Тоа треба да е безбедно, не сме во случај да кажеме, не дај Боже да се преврти возилото. Шасијата мора да издржи и тој внатре што е во шасијата мора да остане без повреди. Шасијата, гледавме сите точки да ги задоволиме, дури би рекол дека направивме и повеќе од што треба за да биде безбедна. Со тоа што имавме оценето од судиите дека ни е одлична шасијата, дека е добра основа за понатаму, може некоје кило две да се намали, ама со таа шасија може да се оди на други надпреварувања. Безбедносните системи околу електрониката, исто таму многу се даде внимание, бидејќи ако се случи некоја незгода и не се исклучи болидот, настанува проблем. Тоа да, исто може да дојде до запалување. До запалување, да. Различни... Тоа, други точки исто што гледаме за следните години е аеродинамиката да ја подобриме на возилото, со тоа што имаат многу специфични правила, многу ригорозни, каде што не смее некој тим да направи, па да кажеме, некоја мајмунска работа за да добие перформанси. Мора да е стрикно во регулациите и тука бара многу пресметки, многу тестирања за да се одредат тие сили на флексибилност на крилата. И не смее да има многу остри рабови за да не се повреди некој во случај или да не изгуби контрола во зилото или да удри во некој објект, бидејќи може да повреди. Кажи ми во смисла на електротехничките решенија што се дел од овој болид, дали во предходната емисија подетално зборувавме со соговорникот за вештачката интелигенција, дали применивте некоја помош и некои сознанија добиени по пат на вештачка интелигенција, што знам, ChatGPT или нешто такво, ви помогна или нешто тој дел од технологијата во делот на електрониката, во врзувањето во некој шемило? Да, многу интересно прашање.
ќе се надоврзам уште на една тема. Иначе да, доста се користи, од сите тимови се користи, но сепак последната контрола е самиот инженер. Ни се случува тие AI алатки да ни даваат погрешни одговори. И тоа многу ни влијаеше во дизајнот. Така да сепак се уште преовладува човечката одлука пред да они може да помогнат да убрзаат некој процес, но не може све да одлучат да кажеме аха е 100% точно. Да се земе здраво за здраво за готово. Да. А инаку има и посебна категорија за вештачки за возило со вештачка интелигенција. Каде што прилично е интересно, јако немам видено тим што користеше годинава на Формула Студентал Педрија, знам дека повеќе застапено во Германија, во Чешка, во Британија, има болиди кај што самостојно возат. И има посебни регулации за нив. Сметам дека тоа е многу тешко да се развие, многу тешко. Така да предизвике. Ама ако има интерес и кај нас би можело и таков да се развие. Избегам може би малку од темата, но со оглед на тоа што си во последната година на електротехнички факултет имаш многу близок инпут до автомобилскиот свет и начинот на кој функционира целокупната електронска шема во самите автомобили, што мислиш за вештачката интелигенција? Може ли та на некој начин да предизвика револуција во начинот на кој се управуваат автомобилите на широките маси, да речем, или јавниот транспорт? Како од твоја перспектива како студент на електротехнички науки го гледаш ово? Пиреко веќе дека прави, но далеку сме од да кажеме во следните 10 години дека ќе вози вештачка кола со вештачка интелигенција на улица. Бидејќи многу зависи од параметрите, податоците што ќе ги ставиш како база на податоци и во секој регион е различно. Со тоа што еве да кажеме Америка се смета како пионирот на вештачката интелигенција и они се уште имаат проблеми, како да кажеме фирмата Тесла, се уште има проблеми со вештачката интелигенција во самите коли и не препорачува да се остави самата вештачка интелигенција да го управува. Бидејќи се има случувано, да кажеме, да се сретне на улица со нешто непознато. Човек ќе, да кажеме, еве, клоун проминува на улица. Ако тој нема во податоците, клоун што проминува на улица, тој може или да застане, или да го згази, непредвидено е. Човек ќе застане. Се остава многу на можност за системска грешка со фатални последици. Точно, и тоа што го кажа ти во делот на изработката на вашиот болид и на ваше решение, дека не може слепо да се верува, така што може би со една доза на резерв. Се уште не може и се уште се само алатка која ни помагаат при дизајнирање на работите, кои го брзуваат работите. Веројатно уживавте во пивото и тука и таму во Хрватска, но кога се вози управува со автомобил па и со болид не би требало да се пие, барем не алкохолно пиво, алкохолни пијалоци. Друго ми беше поентата, пивото е синоним за дружба, се дружевте таму во Хрватска со колеги, што научивте од нив, какви се искуствата нивни од другите земји, каде што се малце поразвиени, создадува ли некои контакти што може би ќе бидат и пријателство, па и деловна соработка понатаму. Да, дефинитивно. Таму целта на надпреварот е тоа, да се поврзаме со другите колеги. Навистина, за жал, ние не бевме оваа година во кампот. Мислам, не бевме, не престојувавме таму, инаку бевме во кампот. Таму е целата дружба, таму е запознавањето. Таму е навистина најинтересно. Се поврзавме нормално, најпрвин со најблиските. Со тимовите од Грција, кој што ни помогна, тимот од Србија, тимовите од Хрватска, од Словенија и планираме оваа година да ги посетиме нив и да ги поканиме они да дојдат кај нас, да направиме размена на знаење, да се подобриме, да напреднеме. Воедно мислам дека и секој студент кој што ете не може на пример да биде дел од проектот, може да волонтира на надпреварот и може таму да научи многу, може исто да ги создаде истите контакти како нас, само како волонтер. А инаку има што да се научи, нормално дека има од нив што да се научи, но имаат и тие од нас што да научат.
бидејќи има тимови кои што по 2-3 години, како што кажа Мартин, работат и се уште не може да произведат возило. Е сега нормално, има и тимови кои што произведуваат возила на ниво на, не знам, F1, доколку би ги имале тие регулации. Но размената на знаења и сето тоа е најголемиот дел од Формула Студент. Спомна F1 и Формула 1 тип на возила кои се произведуваат таму, а синоним за Формула 1 се и големите спонзори како Red Bull и Coca-Cola, па може и ти, може и Мартин да ни каже, имате ли поддршка од некои големи компании тука во, во вашава идеја во, во Македонија, како тие ве поддржуваат или ако не го прават тоа, еве зошто би требало да им порачаме, кој може, кој сака? Конкретно тие што ги спомнавте, не, еве, и јас ги поканувам да не поддржат. Голем дел од тимовите имаат поддршка од нив. А инаку компании во Македонија имаше доста кои што се нафатија да помогнат. Најмногу искрено можам да се заблагодарам на оние кои што го делат истиот сон како нас и кои што одвоја дел од нивното време, па дури да останат и после работно време, за да работиме во нивната работилница, за да работиме, да произведеме некои делови, да научиме практично од нив некои работи. Но секогаш имаме потреба од уште помош, од уште спонзори, така што кој да е заинтересиран, слободно контактирате не. Имаме различни спонзорски пакети, имаме секакви опции за, за соработка. Ви има на социјалните мрежи, доста сте активни, може таму да ја побарат, како беше хендлот FFS до нацрта Mass Racing. До нацрта Mass Racing. Ќе ги видат големиот број на фотографии што се таму изложени како дел од вашите достигнувања и тестирања и учество на, на надпревари. Мартин, ќе те прашам тебе, кои се следните планови за вашиот проект? Обајцата сте на завршна година на, што се вика, преддипломирање, па каде понатаму за FS Racing-от и каде понатаму на личен план? Прво за FS Racing-от, јас и Димитар завршуваме, сега и стануваме алумни. Тоа се на некој начин како консултанти, бејќи има и во други тимови од Европа, каде што луѓе завршуваат, ама некјат некако да се одвојат од проектот и сакаат да ги обучуваат младите генерации. Сега ние нема да смееме директно да работиме на болидот, ама може да им кажеме каде сме грешиле, каде може да направат подобар избор и така натаму. Проектот продолжува од основата каде што ја оставивме, да се надоградуваат, подобри перформанси да се извадат и студентите да учат се повеќе и повеќе да работат на работи они што ги сакаат. Затоа беше и направен овој проект. И соработката со фирмите што имавме, во нивните погони да се научат како се ракуваат, како некои машини, како оди процесот и така натаму. Лично, тешко е да кажам каде ќе се гледам во следните 5 години. Моментално гледам да дипломирам прво, па да продолжам со работата во фирмата каде што работам. Па за понатаму не се знае, може ќе запишам магистерски студии, повторно ќе видам дел од тимот да работам практично. Супер, одлична прилика. Ќе опрашам и Димитар, он исто така на крајот од патешествието, наречено факултет, универзитет во Македонија. Има ли интерес прво од новите колеги да им го пренесеш тоа знаење и да ги воведеш у истиот тој ентузијазм со кој вие сте почнеле да работите пред неколку години? Да, да, дефинитивно колегите беа со нас на надпреварот. Ние бевме таму, ако не се лажам, 18 луѓе. Од различни години, од различни генерации? Да. Значи, јас и Мартин остануваме како алумни, бидејќи така наведува правилникот. Правилникот вика дека мора да си студент за да бидеш дел од тимот. Но има колеги кои што се баш заинтересирани, сакаат да работат, се трудиме да им пренесеме колку што можеме повеќе. И таму кога одговаравме на судиите, ден, два дена пред тоа седнавме заедно со нив, деловите кои што сметаме дека треба они да ги преземат следната година, им ги дадовме на нив, они да ги презентираат пред судиите, за они да ги добијат тие коментари и целиот фидбек. И дополнително сега за кратко планираме од кога ќе се примат нови членови да направиме една недела краток семинар, кај што све оно што ние го знаеме ќе го пренесеме на новите студенти,
И како што кажа, Мартин, да останеме тука за секоја комуникација, помош, било што. Ама можам искрено да кажам дека сум сигурен дека ќе има колеги кои што ќе работат во следниве 2-3 години сигурно. На личен план, Димитар, за 5 години? Уф, тешко прашање, ама... Ке гледаш еднината тука или ке бараш среќа во западноевропските хали? Па не знам, мене едино нешто во моментов што ме интересира се трки и такви некои работи, така што сакам да пробам, да видам што се случува на трките, како е целата таа приказка, не само од формула студент аспект, туку на вистински оние големи натпреварувања. Не знам каде конкретно ќе ме однесе патот, што точно ќе правам. Еве, пример, ние имаме еден феноменален шампион кај нас, Иѓе. Така што сакам да си го остварам тој сон и потоа да видам што понатака. Следно каде ќе ве гледаме со вашиот болид во скоро време? На изложби. Да, дефинитивно на изложби. Ја следна година на повеќе надпревари само од Хрватска. Одлично. Фала ви многу што бевте дел од Infotek. Со вашата приказна мислам дека инспириравме голем број на млади да се вклучат маце по-проактивно во сите тие иновативни процеси, во создавање на нешто што не само ќе стави Македонија на мапата во таа смисла, туку ќе биде дел и од една успешна нивна лична приказна, што понатаму ќе им помогне животот. И благодарам што ја прифативте поканата на ID Media и Infotek. Фала ти и на тебе. Фала и на тебе. А вам, почитувани, ви благодарам што не гледавте и во ова второ издание на Infotek. Се надевам дека ќе бидете повторно со нас за 7 дена да ги проследите најновите вести од светот на информатичката технологија. Вакви успешни приказни и понатаму ќе бидат дел од оваа емисија. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам на оваа тркачка мајца која ни ја изработија нашите пријатели од Крипториум МК, чии мајчки и дизајни на вистина може да го подобрат сечи имидж. Тоа е крипториум.мк на Инстаграм. Нарачајте си го и вашето парче и бидете во тренд со некоја од нивните најнови колекции. Студио 70 Клуб беше домакин и во ова издание на Infotek. Да канам на повторна средба тука за 7 дена. Сабскрајбнете се на нашиот YouTube канал и следете не на социјалните мрежи. А повторна средба ви закажувам на 29 септември во 20 часот, недела на ID Media.